Здраво за сите мали принцови и принцези. Во новата емисија Супер звезда ве води директно во градот Белград, кој се наоѓа на некои 4-5 часа патување од Скопје. Инаку интересно е тоа што јас имав прилика да престојувам во градот Белград и тоа пред 3 недели, точно кога и ја снимив оваа емисија, за да биде емитувана овдека за нашите мали принцови и принцези да можат да видат што се случува во градот Белград и каква зоолошка градина има таму. Веднаш по она што го направивме како репортажа од Амстердам, овој пат повторно мојот другар Војче, собственикот на Зоо Вивариум, ќе ми помогне. Војо, добро дојде во Супер звезда. Добро ве најдов и ќе ни биде драго нели да коментираме и да известиме, да направиме една фина репортажа, овој пат од нешто поблиску, овој пат од Белградската зоолошка градина. Ова е значи патот додека патуваме на кај зоолошката градина, станува збор за Калемегдан, еве гледаме луѓето си ги шетаат своите домашни белиничиња. Интересно беше што оние животни кои што ги сретна во Белград беа многу попитоми од овие во Македонија. Веројатно другачие се однесуваат белграѓаните спрема оние животни кои што живеат тамо. Например, ова маче го сретнавме, спиеше на еден мост. Така безгрижно се спиеше и ја пипнавме со страв дали нешто ќе ни изгреби или ќе ни направи. Мачето дојде да се милува, да се гали, за разлика од мачките што во Македонија не се вака секогаш расположени. А како си поминавме во зоолошката градина, нашите најмали гледачи и нивните родители ќе имаат шанса сето тоа да го видат, веднаш откако поминат рекламите. Војче, ќе останеш со мене? Апсолутно, значи остануваме по рекламите за да ги коментираме случувањата од зоолошката градина во Белград. И да видиме една емисија каква што Супер звезда немало досега. Некако ни тргна со зоолошки градини, еве значи после зоолошката градина во Амстердам, Супер звезда ве сели во зоолошката градина во Белград. Војо, дали си бил некогаш таму? Целиот мој живот сум растал по зоолошки градини, без разлика дали се тоа во Македонија или се во блиската, нели, во нашата поблиска околина. За среќа, Белградската зоолошка градина ја знам од детството и буквално ја знам како функционираше и порано, како функционира и сега. Многу добри пријатели сме со господинот Вук Бојовиќ, кој е директор на зоолошкава градина, веќе скоро 19 на 20, значи скоро години. И феноменално ја води зоолошкава. Факт е дека има добра позиција, добра локација оваа зоолошка градина, но единствено што има квалитетно и добро во оваа градина е еден добар менеджер, како што е токму директоров на зоолошката, кој што има формирано едно феноменално семејство од животни и добро знае да раководи една ваква институција, да направи еден, да ги доближи сите овие животинчиња до најмладите, за која што имаме првенствена нели цел со зоолошките градини, да ги едуцира и апсолутно да создаде една љубов и едно внимание да обрне поинакво на, особено ќе кажам, на помладата популација. Еве сега гледаме едно чудно животно, јас ова не знам што е, но веднаш по него знам дека не пречека еден петал од каде што и тргна нашето патешествие, да, еве го и петалот, и веќе веднаш по него сретнавме една љубовна игра. Што се овие, Воја? Ова се златни фазани, а таа првата птица или чудна птица која ја видовме, тоа беше казуар, и тоа е една птица која што е сродник на нојот, некои ќе споредат со незан и потекнува од Азија. Значи доста ретко животно кој господинот Вук, значи во Белградската зоолошка градина ги има во два примерока, значи се пар, ова се веќе чапи, а кога сме кај петлите, Вук има еден омилен петел и си го нарекува Амброзије и му е омилен петел на господинот Вук, значи во Белградската зоолошка градина. Тој буквално прави звезди од животните и секое негово животно што него му е драго, тој му дава име кое што соодветствува на име на некој пријател човек, значи кој така. Тој го познава и ако е сличен со карактерот на животното, тој му го дава неговото име. И прават супер звезда од него после. И прават супер звезда од животното со име на човек. Еве го и нојот. Но вели дека мора да го заслужиш името за да некое животно го носи тоа, значи, име. Инаку ова е птица ему, сродник повторно на нојот. А и ова е сродник на нојот, не е ној. Да, ова е сродник на нојот, ова е веќе помлада птица на ему и ова е веќе африканскиот познат ној, птица која што е најголема на светот, птица која што не лета, тркачка птица. Јас сега предлагам да направиме овдека мала кратка пауза, а веднаш потоа се враќаме во програма Договорено. Договорено. Се враќаме во програма. Војо, глушец ли ова? Па личи на глушец помалку, да. Ова е инаку кенгур, се нарекува валаби кенгур, а ова е нешто ретко,
Значи ова е кенгурче кое што е бело или албино. Тоа се случува кај сите живи битија да немаат пигмент или боја на кожата, крзното пердувите, но тоа е навистина ретко и во Белградската зоолошка градина имаат примерок на едно вакво животинче. Всушност тоа е и тенденцијата на зоолошката градина да формира еден дел каде по Белград, нели, еден дел од градината ќе го наречат Бел парк или Беозооврт, како тоа го нарекуваат во Белград, каде ќе имаат бели животинки кои што се сепак многу ретки, така? Кои што се сепак ретки, така, и ќе бидат сите во тој кварт или во тој дел исклучиво бели по боја. Во оваа емисија, значи, специјално ќе имаме прилика да видиме бел лав и бела лавица, кои што се исто така ретко, во Белград успеавме да ги сретнеме и ќе видиме едно сосема невообичаено понашање за нив. Едноставно, кога не видоа, почна да си играат како мали мачиња со нив, но тоа ќе биде малку подоцна, а еве ги сега овие прекрасни животни овде, значи, ова со фризура, не знам како се вика, тоа беше говедо јак. А ова е говедо јак. Да. Сега оттамо се селиме кај ламата, која вистински беше многу дружелюбиво настроена со сите кои што доаѓаа да ја видат. Она сакаше со секого да се гали, да се мази, обожаваше да се слика и многу интересно мрдаше со устата кога некој ќе дадеше нешто да јаде. Тука дури сакаше и да изеде нашата камера за кратко. Сега имаше елени, вакви елени имаме ли ние кај нас во Македонија? Имаме, да. Може би условите во кои ги чуваме не се баш слични или исти, но ги имаме. А во природа ги има ли елените овде исто? Ги има, да, апсолутно, да. Сега одиме, значи, понатака е ова животно, како се вика, ова е бизон? Тоа е бизон, точно, да. Тоа е бизон, ово е американскиот бизон, тоа е многу покрупен, поголем. Имаме и европски, кој живее малку на север, малку повеќе на север, и е едно поситене за разлика од американскиот. Ова се едни гривести козорози, кои исто така ги имаме и кај нас во природа. Козорози има, живеат кај нас? Да. Ова се гривести козорози. Таму живеат една голема фамилија на вакви животинки. Питоми се јадеа тревки, так. Сите кои што доаѓаа сакаат да дојдат да ги душтинат, да бидат тука многу блиску до оградата шета. Ова се исто така срни. Така, исто и ова се животинки кои што ни се познати од нашите терени, од нашите шуми, животинки кои што можеме да ги сретнеме и во нашата природа. Поим за едно доброчудно, за едно пријателски настроено животинче. Еве, значи, тука успеавме да ја видиме и камилата, кои се двогрби камели, инаку по потекло од Монголија. А од Монголија се овие камели? Ето така, значи гледаме во моментов двогрбата камила, ќе одиме со малку музика, ќе направиме кратка пауза за веднаш потоа повторно да се вратиме во програма. Тука јас почнувам. Ова е мојот дел. Ова е терариумот. Ова е терариумот или просторот кој исто така директорот на зоолошкава градина го сака на вистина многу. Тоа се едни од неговите омилени животинки, тоа ми го има и приватно откриено. Има една добра колекција на рептили, кои само еден мал дел се изложени за публиката. Видовме боа или змиски цар, а ова во моментов е бурмански тигрест питон, каков беше нели нашиот возови варион тигрина. Така, исто како тигрина. Он ги има во една малку поголема бројка. Пред неколку години успеа да добие бебиња од нив и во моментов се чува баш една цела фамилија на вакви питони, кои што дури во летниот период често пати знаат да ги изнесе и надвор, па да контактираат и со децата, најмладите посетители во градината. Ова е веќе албино питон, значи повторно еден бел редок примерок на животинка, значи истаков бурмански питон, но без пигмент или бел, што пак ќе кажам е навистина реткост и е престиж да се има во било каква колекција на зоолошка градина. А сега да го видиме што е ова, значи во ме интересира и ова е некој вид на змија. Така, ова се веќе една фамилија на смокови, значи една голема фамилија која што има представници своји и во Македонија, во Европа, има и во Америка, има и во Азија. Ова е еден примерок кој што потекнува од Азија и не е отровен, точно. Нека се. Но е шарен и е затоа можеби атрактивен за зоолошки градини. И личи на змија. Точно. За да продолжиме понатаму со оваа змија сега што ќе видиме овдека. Ова исто како тигрина, исто така? Тоа тигрест питон, да, кој што во Белградската градина буквално ги има на тони. Успеавме овој питон да го начекаме во момент кога сакаше да малку да позира. Малку да позира за камерата и го пушти јазичето. Колку интересен кога ќе го мрдне јазичето напред. Интересно е за овие змии што растат на вистина големи, значи растат некаде до 5-6 метри.
Они имаат баш примероци од таков калибар и се баш ексклузивни. Еве сега да видиме директно од овој питон, каде се селиме понатака, ова каква змија е? Ова е еден кинески смок кој што треба да ја смени кожата и затоа има бели очи. Ова добро го зумирала камерата и можеме да приметиме, значи треба да ја смени кожата и токму заради тоа е вака малку посив во очите. Инаку по потекло од Кина. Ова е веќе анаконда. Ова е веќе права анаконда, да, која што по потекло е од Јужна Америка. Имаше и ваква во зоо вивариум ако имаше поодамна, да, точно. И ова е веќе една калифорнијска кралска змија се нарекува, повторно неотровно животинче. И ова е една од моите омилени рептили. Ова е веќе алигатор од Мисисипи, кој што е долгогодишен жител во зоолошката градина во Белград. Значи он е еден од најстарите жители. Еден од најстарите, точно. Од овдека потоа се преселивме во една друга присторија каде што го видовме нилскиот коњ, кој што има и бебе, многу интересно, што имаат програма за размножување во самата зоолошка градина во Белград. Еве можеме да го видиме, он на очиглед на сите посетители дојде овдека, малку ни позираше и веднаш потоа се пушти, се фрли во базенот, како што најчесто во лето сакам да правам и јас. Само за разлика од него, јас немам толку голем стомак и не можам да направам толку големи бранови какви што направи, значи ова прекрасно животинче тамо. Инаку станува збор за опасни животни, нели? Апсолутно опасно животинче, но во зоолошките градини најчесто тоа се држат нели во вакви специјални кафези за нив со базени. Обично публиката нема контакт со нив и заради тоа и не можат да ни наштетат во градините. А што се однесува инаку во комуникација Белград и Скопје, зоолошки градини и нилски коњи, нашата Берта, односно Берта е веќе добиско граѓанство на Скопје, инаку е жителство на Скопје, инаку е по потекло од оваа градина, родена е всушност тамо и бебето кое што го носи е од популарниот Ниџо, кој го гледаме во моментов во Белградската зоолошка градина. А Ниџо значи. Да. Браво. А ова бебе на Ниџо овде што му е тука, тоа е друго бебе. Тоа е друго бебе. Инаку вакви нилски коњи не живеат кај нас во Македонија? Не, освен во зоолошките градини. Не може да најдеме по Вардар некој вака, значи нема Охрид, Преспа, за сега не се појавило. Можеби во иднина. Најчесто каде живеат значи нилските коњи? Името го носат по познатата река Нил? Нил, точно, значи живеат тамо тие? Од Африка, апсолутно. Северниот и централниот дел на Африка се сретнуваат апсолутно по течението на реката Нил, по која што најчесто и ги нарекуваме токму така. Колку кило има отприлика едно вакво животно? Дали отприлика? Повеќе од 2 тони, зависно од полот, зависно од единката, но повеќе од 2 тони апсолутно. Значи кога ќе видиме вакво животно, нема да си играме со него, него ќе седиме на страна и само ќе го гледаме оддалеку. Токму така. Мора да го наблюдуваме од понастрана, бидејќи е сепак животно територијалец и сака да си ги штити, особено кога имаат бебиња како во случајов на Белградската зоолошка градина. Добро, одиме сега повторно со мала пауза. Од внатре се селиме надвор, дојдовме значи во базенот каде што живеат фоките. Фоките се едни од моите најомилени животни во ја. Па ми се чини дека се и најатрактивни по зоолошките градини, бидејќи знаат буквално да прават милион лудори во базените, во водата. Рипаат, скокаат, играат со топка, све прават. Значи нема работа што не ја прават. Они се интелигентни животни или не? Да, се претпоставува дури дека се и со една интелигенција на 4 до 5 годишно старо дете. Значи се работи за паметни животинчиња, слични со интелигенција на кучето, значи животни кои памтат и кои препознаваат негователи или луѓе кои што ги чуваат и се грижат за нив. И ми се чини дека нема дете кое што не би сакало да види вакво нешто во зоолошка градина, особено како ужива во една игра со топка или можеби како се храни со рибки во зоолошките градини, како што тоа го видовме во минатата во една од холандските зоолошки градини, буквално уживаат во хранењето. Сега одиме да го видиме, значи црниот пантер, ова е едно исто така многу ретко животно. Ние вакво кај нас немаме во нашата зоолошка. Па ми се чини дека има еден мажет во Скопската, но немаме пар на вакви миленичиња и за жал не можеме да добиеме подмладок, за разлика од Белградската градина, која што има и бебенце од ваков вид,
Малку подоцна е снимено тоа во Baby Zoo одделот, значи во одделот за бебиња. Е снимено таму, значи може да се види малото црно пантерче кое си играше буквално како мало маче. Ќе го видат нашите гледачи доколку останат заедно со нас. А веднашка после пантерот, јас мислам дека видовме едни волци, страшни волци. Тие беа веднашка тука некаде блиску. Предпоставувам дека камерата ќе ги покаже во скоро време има ли волци во Македонија. Има волци, но не и вакви. Овие волци се канадски волци, ова се веќе и европски измешани се, значи, но во одделот за волци во Белградската зоолошка градина може да се сретнат и европски, но и канадски. Ова е европскиот, а канадскиот е оној кој што е повеќе бело со помалку кафено. Ќе приметат разлика гледачите, еве и ова вака, значи ова варијанта е со бело и со сиво. Малце покрупни примероци од оние нашите европските, но во секој случај атрактивни и интересни животини. Значи тоа е волкот што ја изел црвенкапа. Токму тој. Ваков, бело со кафеаво. Волк ја има изедено црвенкапа на времето. А споменикот кој го видовме пред малку, тоа е инаку споменикот на една кучка, на една волчица, една волчја кучка Габи, која што го има спасено чуварот од еден леопард. Ова е веќе споменик на Сами, омиленото шимпанзо на господинот Бојович, кој е буквално легенда во оваа градина и го носи символот на градината. Ќе го видиме и малку подоста, ние од овдека одиме сега накај мајмуните. Во меѓувреме тука се наоѓаше една продавница која што изобилува со разни сувенири за сите оние кои што доаѓаат и кои што сакаат да си задржат некој дел од зоолошката градина како спомен, може да дојдат овде во оваа продавница. Еве го моментот, влегуваме значи во просторијата каде што се наоѓаат мајмуните, а меѓу нив и Сами. Тука е Сами јуниор или потомок на познатиот популарниот Сами. Ова е мајмунарата во која што помалце се сретнуваат вакви малечки мајмуни како овој Резус во моментот, но повеќе има човеколики мајмуни. Значи има многу шимпанза, една убава голема фамилија на шимпанза и еден мажјак орангутан. Во Белградската зоолошка градина многу се посветува внимание на ваквите мајмуни, особено, значи, пак ќе кажам, на оние човеколиките, на поголемите. Господинот Вук, директорот на градинава, има дури вработено и педијатар за да работи со малите мајмуни, да? За да може да ги едуцира на вистина прав пат да ги стави во животот. Значи, буквално посветува внимание како на човек, ако не и повеќе. Значи, се внимава на исхраната, се внимава на хигиената, на уредувањето на кафезите и ми се чини дека децата можат буквално да уживаат во лудориите што ги прават во кафезиве, бидејќи мајмуните имаат баш доволно ангажман во кафезот, има доволно играчки со кои може да се занимаваат. Ова мислам дека е Сами, мислам дека станува збор токму за Сами јуниор, да. Сами јуниор е, значи во моментов она голема атракција, сите оние посетители кои доаѓаат го обожаваат Сами јуниор и најчесто се тука со камери, со фотоапарати го сликаат, а многу често знае и да врати. Он сака да игра со посетителите, сака малку да глуми, ќе видиме сега еден таков негов интересен настап во моментов. Јас со мојот пријател Урош со кој што бевме, Урош нормално бидејќи живеел во Белград, многу пати бил тамо, знаеше дури и како да измами провокација од него, така да во скоро време ќе го видиме и тоа, да видиме значи како Сами реагира на провокациите на посетителите и глуми, онака едноставно си игра со нив. Значи полека мислам дека доаѓа и тој момент. Инаку колку години има Сани јуниор? Искрено и не знам точно, неговиот татко беше страшно популарно животно, но за жал почина многу рано, бидејќи имаше претрпено многу промени во градината, сите оние војни ги имаше претрпено. Ево го моментот, значи кога играат Урош и Сами, така. А инаку неговиот татко каде има живеено? Има живеено во истата градина, но во едни поинакви услови, кога беше оној стариот изглед на градината, во едни полоши услови. Тоа беше пред доаѓањето на директорот. За жал, новиот директор во Белград го затекна само неколку години и буквално за тие неколку му стана фаворити. Инаку Сами имаше, вистинскиот оној Сами имаше и бегство од зоолошката градина во Белград на 3 пати, па го враќаа со полиција дома. Затоа што правеше глупости низ Белград и мораше да го врати полиција назад. Но интересниот или последниот пат беше кога едно агресивно или големо животно, како што е возрастен шимпанзо мажјак, господинот Вук
си го става во кола, го прибира и го носи дома. Одиме сега повторно да направиме кратка пауза, а веднаш потоа се враќаме во програма. И повторно се враќаме во програма, за оние кои малку подоцна се вклучија, значи Супер звезда ве води директно во Белград, во зоолошката градина, во Амстердам бевме пред една недела, две, така ли беше, а сега одиме да видиме, значи, што се случува тамо. Со мене е гостин Војо од Зоовивариум, кој што ќе ни помогне да ги искоментираме и да ги кажеме овие животни кои се, што се, како се. Војче, уживаше ли во текот на емисијата до сега? Апсолутно уживам во се што е поврзано со животни, а уште подраго ми е да коментирам во случајов нели за најмладите гледачи, нормално суперзвезда. Оно што го видовме пред ова беа едни алпски козорози, тоа беа крикри козорози. Ова е една домашна или селска една идила во која можеме да видиме овци и магариња, познато од нашите терени. Има вакви магариња секаде тука кај нас. Точно. Ова е една ноќна птица, буф, како би ја нарекли, инаку името и е кукувија се вика, а ова е еден буф, една ушара шумска, еден прилично голем буф со едно специфично латинско име се вика Бубо Бубо. Како се вика? Бубо Бубо. Бубо К15 и слично, значи еве како е уредена, значи зоолошката градина може века да се види. Ова е една прекрасна фонтана над која има еден орел или како се вика ова? Па да. Ова биле? Точно, орел еден со кој ми се чини дека во истото живеалиште во еден соживот живеат со едни шумски желки. Не сум сигурен дали ќе ги видиме, но во секој случај ова беше влезот за беби градината и делот во кој животните се слободни и претежно има бебиња од животни. Може да се сретнат најразлични, почнувајќи од козички до пантери, како во моментов кој го гледаме на снимката. И во секој случај во различен период од годината има различни животинки. Нормално кој е бебе како дојде на свет, поминува од бебе градината каде бебињата се заедно со најмладите посетители на градината. Еве го малиот црн пантер кој што си играше буквално како мало маче, еве го малечок е прекрасен. Ја мислам дека е нешто малку поголемо од мачка. Еве се гледат шарите. Кутрено малце и поголемо од мачка, да. Така. А во оној одделот Baby Zoo има и обични кучиња. Во какова ловчиско куче претпоставувам во моментот. И вакви носести мечиња кои што се од Јужна Америка и името име Коати Мунди. Така се нарекуваат, инаку се носести мечиња од Јужна Америка. Коати Мунди. Еве овдека животните значи може да се видат како слободно си шетаат, барем за овие кози, кога ставаме на збор. А еве учениците од Ликовната академија имаат уредено еден дел во зоолошката градина, токму местото каде што живеат овие, како се вика глупците? Морски прасиња. А не се глупците, живеат се морски прасиња? Токму така. Морските прасиња. Од Бејби зоолошката градина се селиме во одделот каде што се наоѓаат мечките. Така еден кварт на мечки, една планина со мечки, во моментов ги гледаме белите поларни мечки. Како едат попара, српска попара. Малце ги фатило сонцето, изгледа пролетно. Овие мечки не спијат во зима? Па не спијат, еве во зоолошки градини не спијат, веројатно градината и посетителите си го носат со себе тоа да не спијат, туку јадат постојано. А сега се селиме значи на местото каде што го сретнавме Цезар. Дали е точно дека тој е еден од најстарите жители на белградската зоолошка градина? Па може и сигурно дека е еден од најстарите жители. Има многу еден од најдрагите на белграѓани. Има многу потомци оставено. Токму така, веќе со десетици се потомците се бројат на Цезар. Добро, еве го значи го гледаме овдека Цезар, миленикот на белграѓани, ние ќе направиме мала пауза, за потоа повторно да се вратиме во програма. Јас најавив уште на почетокот дека во белградската зоолошка градина бевме сведоци на една своевидна атракција. Ги имавме прилика да дојдеме и да ги погледнеме белиот лав и белата лавица, со кој што и ти си имаш дружено во едно од твоите претходни одења тамо, така ли беше ова? Вистинска атракција на зоолошката градина во Белград се работи за пар на бели лавови, исклучително ретки животни и една помлада лавица која што пристигна пред скоро време. Веќе се во една фаза кога созреваат и кога стануваат и зрели, да речеме,
животинки, инаку уште како бебиња беа донесени во градината, долета директно од Јужна Африка. Исклучително ретки, повторно ќе кажам, и доста позитивно е тоа што ги имаме барем во овој дел од Европа и можеме да им се воодушевуваме на нивната убавина и реткост. Мене многу питомо ми делува, еве во моментов можеме да видиме, значи Марија која беше тука, веднашка на ивицата на самата ограда, каде што лавовите малте некако мали мачиња си играа со неа, им дозволуваат да им го допре носето и слично. Се ли они питоми животни? Па, лавото во суштина звери не би требало да биде питом, но овие единки, овие животинки се израснати со луѓе и апсолутно се припитомени со нив уште од најмали нозе се во комуникација со посетителите и веројатно заради тоа и се волкопитоми. Еве, значи цело време додека бевме ние покрај оградата, беа и тие тука и буквално еве може да видат, гледаат во моментов гледачите, значи како мали мачиња си играа со нас, беше стварно многу еден интересен, еден посебен момент кој што дури и оние посетители кои дојдоа од страна го искористија за да фотографираат, за да сликаат, за да снимат, па да им покажат и на нивните дома, значи колку се питоми белиот лав и белата лавица во белградската зоолошка градина. Инаку пак ќе кажам, значи доста ретко животинче кое што ми се чини дека можеби ќе ја сгрешам бројкава, но 200 од прилика примероци се исклучиво од вакви животинки. Започнати се со одгледување, значи со еден интересен програм за одгледување во заробеништво, значи во Јужна Африка, од каде и директно значи долета овие животни, а ми се чини дека и американските зоолошки градини се доста познати по одгледување на истиве. Пак ќе кажам, наша среќа што можеме да ги видиме во наша близина. Значи во Белградската зоолошка градина е една добра реклама за нив, но навистина мислам дека доколку имаат гледачите можности да појдат дотаму, ми се чини дека неизбежен момент е да ги погледнат овие прекрасни животни таму. Еве сега од таму, значи се преселивме повторно кај птицата, оваа ми беше омилена, како се викаше? Ова е тукан. Све го заборавам дека беше тукан, а ова е познатиот ара папагал, него го знам. Точно. Него го знам, децата исто така го обожаваат. Од тука одиме, значи, да го видиме жолто-плавиот, жолто-син ара, значи папагал. Има и мини изданија од овие птици? Па има, да. Има и постојат и такви, ова се правите аре, а ова е веќе едно какаду што се нарекува инка. Инка какаду. Кој доаѓа и сака да се гали со сите посетители кои тука поминуваат. Кој како помина, но таа го зарива клунот во градата. Исклучително ретко и скапо пиле. Ова е исто какаду, кое што е црно какаду. Белите ги нарекуваат чувари на рајот, а ова ќе му дојде чувар на пеколот. Затоа и таков црн и темен, така и го нарекле токму поради таа негова боја. А ова е сивиот афрички папагал. Загрозени видови, да. Јас ваков имав порано пред некои си 15 на години, чувавме дома еден ваков, Жако папагал, најинтелигентен значи папагал, неверојатно добро и прекрасно животинче. Од таму, значи, горе-доле ја завршивме, значи, посетата со делот на птиците. Интересно е што цело време додека бевме гости на зоолошката градина, околу нас беа овие прекрасни пауни. Ова е мажјакот, нели? Да. Он е тој што има пердови за да може да ги привлекува женките. И тука е и самиот крај на нашата посета на зоолошката градина на Белград, во која што се наоѓам дека гледачите на Супер Звезда ужива. И се надевам и јас. Да, Војос ти благодарам уште еднаш што беше гостин во Супер Звезда. Ми беше драго, ми беше задоволство, се надевам дека ќе се видиме и следен пат. Нормално, што има животни, тука сум и јас. Фала ти многу. Следниот пат се гледаме, значи, во Зоовивариум, како што им ветивме на гледачите, а тоа ќе биде многу наскоро. Фала уште еднашка. Благодарам. Поздрав до тебе и поздрав до сите кои што денеска беа заедно со Супер Звезда.